99 казни за возачи, изрече секторот за внатрешни работи Штип при последната засилена акцијска контрола во областа на сообраќајот. Од нив, 63 се за управување возила со брзина поголема од дозволената, 14 за управување на возило без возачка дозвола, 5 за управување возило под дејство на алкохол, 1 за нерегистрирано возило, 4 за некористење сигурносен појас и 6 за користење мобилен телефон. Истиот ден спроведена е и акцијска контрола на возачи кои вршат непрописно пристигнување, при што на 6 возачи изречени им се соодветни санкции.